благодарам. Почитувана замени градоначалник, почитуван председател на совет, почитувани советници. На донесување на планот за одржлива урбана мобилност за општина Битола работиме веќе 6 месеци заедно со одделението за урбанизам. И со оглед да во работните материјали ви беше пратено образложението за тоа што значи планот за одржлива урбана мобилност, јас сега имам една тешка задача да дополнително ви доловам и ви запознам со тоа што значи планот и како планираме да го реализираме. Всушност, кога размислував како да ја започнам оваа презентација, одлучив тоа да биде со прашање. И сите ние треба да се запрашаме всушност што е тоа што најмногу, а што е тоа што најмалку ни се допаѓа во начинот на кој што функционира нашиот град. Одговорот на ова прашање всушност ќе не доближи до тоа зошто ни е потребна таа одржлива урбана мобилност. А одговорот е следен. Битола е автоцентрична. Во Битола имаме непланирана намена на земјиште. Имаме форсиран раст, но само кога е во прашање градежниот фонд и тоа се таложи во изминатите десеттина години. За да одговориме на ова прашање, треба само да ги следиме препораките на Обединетите нации, чија членка сме и ние, односно да ги прифатиме целите на урбаната агенда, посебно целта 11, која што вели дека градовите треба да бидат инклузивни, резилиентни, одржливи и пред се безбедни. Од тука, стремејќи се да почитуваме таа цел кон одржливи, безбедни и резилиентни градови, доаѓа и основната дефиниција, иако ги има многу, со кој што во овој момент би требало да дефинираме што е тоа план за одржлива урбана мобилност, за да не се поистовети со големите инфраструктурни проекти за кои што слушавме денес многу часови. Значи, планот за одржлива урбана мобилност е стратешки документ, тоа е паметно планирање кое што треба да представува премин од традиционалното планирање кон едно ново алтернативно планирање. Тоа е еден ефективен акционен план кој што подразбира визија и добра стратегија и треба да послужи како алатка на локалната самоуправа кон создавање на услови за хумано живење на граѓаните, треба да ни представува една додадена вредност кон добивање на фондови од Европската Унија, односно кон приближување кон проекциите на Европската Унија. Секој град треба да го има овој план и чекор напред кон европските процеси, односно кон европската интеграција. За развиените земји нема дилема, значи за нив плановите за одржлива урбана мобилност де факто се основен урбанистичко-плански концепт. За наша несреќа и во нашето најблиско окружување имаме голем број на градови кои што веќе ги имаат донесено па и имплементирано плановите за одржлива урбана мобилност. А зошто? Затоа што овие планови имаат своји предности и за нас треба да бидат предизвици. Тоа е пред се флексибилноста на планот за изнаоѓање на брзи, ефективни решенија, а кои е многу важно не бараат големи финансиски вложувања. Основно на овие планови е вклучувањето на јавното мислење, на јавните организации, меѓуинституционалната и меѓусекторска поддршка и соработка, тоа значи дека сите ние заедно, секој советник, ќе биде вклучен со соодветно работно тело и ќе даде свој придонес кон изработката на истиот. Тука е и поддршката или советите кои што ги примаме со самото вклучување во Сивинет, Сивите с мрежата, тоа е се тие комплементарни мерки кои што тие ги нудат како поддршка, или ЕЛТИС лабораторијата, и нормално нема да ги запоставиме, туку ќе ги земаме во предвид, тоа ќе биде една наша голема платформа, сите досега развиени планови на ниво на локална самоуправа. Но има и слаби страни. Слабите страни се противењето на традиционалните планери. Слаби страни се тоа што имаме неодржливи трендови во изминатите 20 години, за жал. Слаба страна е, мора да признаеме, нашиот ограничен
капацитет и ресурси со кои располагаме, но и со работката. Каде треба да ја гледаме можноста за придобивките кои треба да следуваат од планот за одржлива урбана мобилност? Можностите ни ги нуди надлежноста на локалната самуправа. Вие, како локална самуправа, имате надлежност да донесете ваков еден план, а можноста треба да ја гледаме и во драфтот или предлог верзијата на националната транспортна стратегија 2018-2030, која што ста, и во која ќе подвлечам само неколку од постулатите, се вели дека градовите треба да бидат безбедни, да се подобри животната средина и да се изгради сообраќајната инфраструктура согласно европските стандарди. Тука треба да ги гледаме можностите за изработка и донесување и изработка на овој план за одржлива урбана мобилност. Е сега, избирајќи амбиција, сигурно дека треба да бидеме свесни и на последиците кои што ќе следуваат од изработката, неизработката или донесувањето, односно недонесувањето на ваквиот план. И затоа е потребно да направиме, да бидеме мудри и да направиме стратегија која што не само што ќе можеме да ја поддржиме, туку и ќе можеме да ја реализираме. Стратегијата кон која во изминатите 6 месеци членови на Обштинскиот совет во координација со Одделението за урбанизам и животна средина, а со поддршка и на членови од секторот за внатрешни работи Битола, посебно одговорните за изработка на сообраќајни проекти и инженерство, се одлучивме за само 6 приоритети до 2020 година, за да бидеме прагматични и за да можеме нормално да се носиме со предизвикот кој го поставуваме пред себе. Предлагаме мерки и предлагаме проекти пред се во прекатегоризација на уличната мрежа, во воведување на пешачки зони. Мораме да го опфатиме паркирањето затоа што свесни сме за сите аспекти и проблеми со кои што не соочува паркирањето во градот. Мораме да го смириме сообраќајот, посебно во зоните за домување и во зоните на училиштата. Јавниот градски превоз и такси превозот се еден горлив проблем, кои имаат барања, но треба да бидат свесни за своите обврски, а посебно да се повнимава на нивниот кодекс. И мора да го решиме временско-просторната рамка на градската логистика или доставата на стоки во градот. Па еве само накратко, ова е флексибилен документ, ова е почетна фаза, ова е првиот чекор од првата фаза. Само накратко да ги видите приоритетите на визијата. Прв приоритет ни е во поглед на сигнализацијата, во поглед на смирувањето на сообраќајот. Пак ќе нагласам, многу смета тоа што зоните за домување и зоните за и училишните зони ги претворивме во зони за паркирање на товарни возила и сервисирање на истите и во зони за автобуси, па може би е потребно и оттаму да почнеме. Потоа, следен приоритет е промена на режимот на сообраќај. Битола има нужна потреба од воведување на пешачка зона. Наша визија и заеднички приоритет е централното градско подрачје да биде голема пешачка зона. Нормално, со промена и во останатите делови на режимот на сообраќајот, онака како што е потребно. Паркирањето спомнав, посебно одредени иновации во подобрување на паркинг сервисот, паркирањето на нелегалното паркирање, водење на кампањи, подигнување на свеста на безбедноста на граѓаните за нелегалното паркирање и пред се нудење на алтернативи. За да можете нешто да спречите и за да можете нешто да пренасочите, потребно е да понудите алтернатива како тоа да се направи. Следната визија е во од оние 6 кои што ги предвидуваме, е во поглед на велосипедската мрежа, може би ова требаше да биде и прв приоритет, воведувањето на примарната велосипедска мрежа е она што, нели, истартувањето или изградбата како проект постои, потребно е само да се ажурира и да се имплементира. Потоа јавниот градски превоз, посебно во поглед на техничката исправност на возилата и воведување на нови линии. Односно мерки кои што Битола
од административен град, од административен регион, ќе го претворат во еден функционален град, а за тоа е потребна вашата поддршка, за тоа е потребно високо ниво на соработка помеѓу локалните институции и сите чинители, и исклучително е потребна партиципација и слушање на гласот на јавноста. Затоа што време е во Битола зборот сообраќај да го замениме со зборот мобилност, време е политиката на делување да ја насочиме кон граѓаните, и тоа со директни средби со нив, преку активности заедно со граѓаните, низ образовниот процес и нормално на ниво на планска документација, за што ќе ни биде исклучително потребна вашата поддршка. Она што досега во оваа почетна фаза го имаме направено, тоа е алатка за реализирање, за започнување со првата фаза или прирачник стратегија за развој на сообраќајот и мобилноста, тоа е веќе завршено. Завршени се и неколку елаборати, но оваа почетна фаза не е момент кога тоа треба нели да се изнесува. Периодот на изработка е од 6 до 12 месеци, но јас уверувам дека многу побрзо ќе го реализираме планот. А она што досега е реализирано и каде што ги црпиме сите идеи е следното. Локалната самоуправа или општина Битола е членка веќе на Сивинец-Сивитас мрежата. Вклучувањето на Сивитас-Сивинец мрежата ќе ни овозможи придобивки во смисла на имплементирање на комплементарни регионални мерки. Ги следиме постојано, перманентно препораките на ЕЛТИС лабораторијата и сакавме нели како парадигма кон сето ова што го дадовме како материјали или денес што го зборувам, да ги погледнете следните неколку прикази, затоа што имаме избор, имаме начини како можеме да го решиме, да ги решиме проблемите. Можеме да одиме понатаму за да видиме дека можеме. Водевме кампањи, ќе продолжиме со кампањите, затоа што не е секогаш решението само ако нешто изградите. Луѓето ќе го срушат, па вие повторно треба да го изградите. Ќе го извалкат, па вие треба да го исчистите. Значи, можеме со постојано подигнување на свеста да влијаеме и на подигнување на безбедноста, и на подигнување на културата на сообраќајот, и можеме да завршиме затоа дека мораме да го направиме ова, зошто? За нашите најмлади, за нашите деца. Плановите за одржлива урбана мобилност се планови за хумано живење на граѓаните, планови за градот да го насочат кон граѓанинот. Всушност, овие планови се препорака на европска препорака. А јас како еве битолчанка, како представник на фелата и како за моја среќа член на регионалниот експертски пул за изработка на овие планови за одржлива урбана мобилност, сертифициран од Германската агенција за развој, ви предлагам и ви препорачувам да го донесеме, да го усвоиме овој предлог за донесување на план за одржлива урбана мобилност на Битола. Благодарам.